Кафе бар, хотел, ресторан Милениум ви представува. Бидете во чекор со најновите модни трендови. Дознајте ги први ексклузивните информации за светскиот джет сет. Зависници од мода, шопинг холичари, Звезди е вистинската емисија за вас. Со Звезди зиркаме и во животот на нашите локални звезди, дознавајќи информации за нив, за нивниот стил, за нивната убавина. Бидете препознатливи, бидете свој, чекорете со стил, само со Звезди на Тера Телевизија. Ваш шоубиз магазин од понеделник до петок во 20:20.